Во предвечерието на големиот христијански празник Свети Климент Охридски, кога целиот Охрид вибрираше во знакот на својот заштитник, публиката на фестивалот Охридско лето со нескриена возбуда го дочека концертот на реномираните македонски уметници, виолинистот Климент Одоровски и пианистката Марија Вршкова, низ годините докажани во своите сфери на делување, а сега во зенитот на исполнителството, после подолг временски период, публиката имаше привилегија да ги слушне повторно заедно како дуо на концертот во Црквата Света Софија, сонатата за виолина и пиано, опус 45 во Цемол, од Едвард Грик, прочуената симфониска свита Шехерезада од Николај Римски-Корсаков и концертната фантазија од рускиот виолинист Игор Фролов на теми од Гершвиновата опера Порги и Бес, како програмска определба за Охридско лето, беа совршен избор, што наполно соодействува со извонредниот музички капацитет на Климент Одоровски и Марија Вршкова, но и нуди публиката да ужива во исклучително убава музика. Покрај тоа, сите три дела ги обединува една заедничка страствена енергија, а одсвирене во еден здив на оваа по многу нешто посебна концертна вечер, публиката ги доживеа како своевидна уникатна музичка творевина за виолина и пиано со оркестарски интензитет. Максимално подготвени во сите технички компоненти на избраните партитури, тие уживаа во собствената уметничка креација, приредувајќи на публиката незаборавно естетско доживување на овој концерт на Охридско лето. Имавме уметници што го држат вниманието на публиката од првиот до последниот такт. Тие свират жестоко, не штедејќи го сиот свој буен интерпретацијски потенцијал и емоции, и со подеднаков жар се внесуваат и ги извлекуваат сите финеси од партитурите. Неодминливо ќе забележиме дека Климент и Марија ни својот настап емитуваат два изразито индивидуални уметнички персоналитети, но нивната супер пауер е во тоа што тие успеваат своите нагласени творечки темпераменти да ги артикулираат и да ги поврзат во енергична, возбудлива камерна формација со еруптивни размери. Публиката на Охридско лето целосно го препозна и со овација го поздрави извонредниот перформанс, силно посакувајќи да не чека предолго до следниот концерт, истакна музикологот Викица Костовска-Пенева. Вршкова е родена во Битола, каде го завршува основното и средното музичко образование, дипломирала на Факултетот за музичка уметност во Скопје со највисоката оцена кум лауде во класата на професорот Тодор Светиев, каде ги завршува и магистерските студии по пиано. Добитник е на повеќе награди во рамките на поранешна Југославија, а незината најзначајна меѓународна награда е третата на меѓународниот натпревар за млади пианисти во Рим, во Италија. Учествувала на бројни семинари по пиано и камерна музика, а неколку пати е единствен представник на Македонија во светскиот младински оркестар, каде соработува со врвни диригенти и солисти, а покрај неколку те снимени CD-а со истакнатите македонски уметници, во 2010-та го снима и своето прво солистичко CD со македонска музика за пиано. Како солист и камерен музичар, настапува во Турција, Хрватска, Холандија, Германија, Полска, Велика Британија, Украина, Италија, Бугарија, Русија, Америка, Србија, Австрија, Грција. Вршкова е дел од уметниците кои редовно настапуваат на реномираните фестивали кај нас, како Охридско лето, Денови на македонска музика, Златна лира, Есенски музички свечености. Како врв на незината уметничка дејност е наградата за специјално уметничко достигнување, добиена од страна на интернационалното жири на интернационалниот надпревар Охридски бисери во 2009-та, како и трите награди виртуози за музички изведувач во 2013-та, две награди за камерен состав во 2015-та и 2016-та година. Марија Вршкова работи како доцент при Факултетот за музичка уметност во Скопје. Климент Тодоровски е роден во Охрид. Музичкото образование го започнува во Охрид и Битола, а го продолжува на Националниот музички конзерваториум во Тулус, Франција и дипломира на Факултетот за музичка уметност во Скопје, во класата на професорот Олег Кондратенко. Солист е на концертот со кој диригира светското чудо од дете диригентот Илич Ривас на фестивалот Скопско лето во 2009-та. Соработува со композиторот Некјак и ги снима виолинските соло делници за неколку продукции на балети
и театарски представи во Загреб, Марибор, Нови Сад и Скопје. Работи како концертмајстор во Македонската опера и балет од 2009 година.